Сакам да се заблагодарам за поканата и за можноста да имаме уште еден состанок со представниците со раководството на Стопанската комора на Македонија. Средбите со бизнис секторот се секогаш добре дојдени, особено во овој период на предизборие, за да може да се слушне гласот на бизнис заедницата, нивните ставови и секако да се чујат нивните предлози за креирање на идните политики за развој на економијата. И добро е да имаме континуирана комуникација, да се прават одредени пресици и анализи за да се согледаат ефектите од постоечките мерки и да се видат каде се потребни одредени интервенции, промени или нови политики во однос на економските текови во државата. На денешната средба со председателот на најголемата стопанска комора, господинот Тазевски, ќе разговараме за досегашните, но и за идните политики и мерки за поддршка и развој на приватниот сектор и на економијата. Владата што јас ја предводев, владата предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, воспостави навистина партнерски однос помеѓу стопанството и државата и секогаш се носеа мерки, особено во време на ковид кризата и во време на енергетската криза, во кој што беше консултиран бизнис секторот. Само на овој начин може да има ефикасни мерки и политики кои ќе ја движат економијата напред, меѓутоа и кои ќе ја обезбедат во време на криза. Економијата беше високо на листата на приоритети на владата која што јас ја предводев, бидејќи не можеме да зборуваме за напредна и развиена држава ако немаме силна и развиена економија, здрав приватен бизнис и бизнис кој што практично ќе ја движи економијата и ќе генерира нови работни места. Затоа и вложивме 100 милиони евра со кои поддржавме 919 компании во државата. Со оваа поддршка компаниите реализираа вкупно половина милиарда евра инвестиции. Да подсетам дека до 2017 година имаше нула поддршка за домашните компании, единствена поддршка добиваа странските компании кои инвестираа во државата. А денес само преку инвестициските циклуси на компаниите се отворија над 5000 домицилни работни места со достоинствени плати за нашите сограѓани. Тоа се компании кои растеа со оваа државна помош и кои денес представуваат исто така дел од извозниот потенцијал на нашата држава. Денес Македонија е исто така атрактивна дестинација за инвестиции, и тоа странски директни инвестиции. Само во 2022 година имавме над 750 милиони евра странски директни инвестиции, наспроти 300 милиони пред 2016 година. Од 2017 до 2023 година Македонија има над 3 милиарди евра прилив на странски директни инвестиции, што е значително повеќе во однос на периодот од 2006 до 2016 година. И тоа е резултат на успешни економски политики и стабилно деловно окружување кое го создадовме, но и со одлуките кои ги донесовме. Тоа беа тешки одлуки, но благодарение на тие одлуки ние денес сме земја која е членка на НАТО и земја со отпочнати преговори со Европската Унија. Ние сме стабилна, просперитетна и безбедна земја и ние сме денес земја која инвеститорите ја преферираат и сакаат да инвестираат тука. Еден од најдобрите примери за тоа е што еден од најголемите гиганти во производство на чипови ја одбра од Тајван, ја одбра токму Македонија за да пресели дел од своето производство на европскиот континент. Овие мерки и достигнувања ние ги работевме во услови на голема, во тешки услови, на голема економска, енергетска криза, пред тоа пандемија. Две третини од мандатот на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија беше во една од овие кризи. Имавме пандемија и ковид криза, следеше економска криза која сериозно се одолжи и продолжи, прво заради енергетската криза, подосна и дополнително иницирана од војната во Украина и порастот на инфлацијата во целиот свет, а особено на европскиот континент. Меѓутоа, со правилни мерки успеавме да ја одржиме ликвидноста на компаниите, да ги задржиме работните места, да го заштитиме стандардот на граѓаните. И можам да кажам дека успешно се справивме со предизвиците, не дозволивме затворање на компании, не дозволивме отпуштање на работници, а во време на криза продолжи растот на платите и на инвестициите во државата. Затоа говорат и статистичките податоци дека оваа година имаме повеќе отворени фирми во однос на просекот на претходните години и помалку затворени фирми
во однос на просекот од минатите години. Из целиот овој процес, коморите, приватниот сектор беа наши вистински партнери и тоа треба и ќе продолжи и понатаму. Јас знам за голем број на предизвикувачки моменти, особено во време на недостаток на енергенци на Европскиот континент, кога во мојот кабинет секогаш при рака беше и председателот на Стопанската комора, меѓутоа и членовите на управниот одбор, кои што се дел од таа индустрија, значи Бранко Азевски беше секогаш достапен и самите бевте сведоци дека на сите патувања на кои што бе во регионот, а се со цел обезбедување на енергенци и се што е потребно за оној тежок период во текот на изминатата зима, председателот на комората како представник на бизнис заедницата секогаш беше со мене и со економските министри од владата на состаноци со председатели и премиери на други држави. И сметам дека така треба да изгледа соработката. Преку таа соработка и таков начин на соработка успеавме да дадеме сериозна подршка на приватниот сектор, кој беше опфатен во секој пакет на антикризни мерки. Ќе го извадам последниот, деветиот пакет на антикризни мерки во вредност од 662 милиони евра, од кои 492 милиони евра практично се предвидува за подршка на приватниот сектор, преку мерки за одржување на ликвидноста на компаниите, преку мерки за зголемување на конкурентноста, за подршка на инвестиции во обновливи извори на енергија, преку зачувување на работните места, поволни заеми за мали и средни предпријатија во износи кои што обезбедуваа нивно ликвидно работење, а кои што се правеа по услови преку гарантирани кредитни шеми и преку соработка со Европската инвестициона банка и се со помош на Развојната банка на Република Северна Македонија. Вкупно 2,6 милиарди евра преку антикризни пакети се вратија назад кај граѓаните и во стопанството. Можностите за развој на компаниите ќе се зголемат уште повеќе со членството на Северна Македонија во Европската Унија и тука немаме разлики со, Стопанската комора на Македонија, ниту со било која друга стопанска комора во државата. Дополнителен позитивен импулс на економскиот раст секако дека ќе даде планот за раст на, Западниот Балкан, на Европската Унија, на кој што план директно и јас работев и учествував како премиер. Планот за раст во Западен Балкан на Европската Унија е дел од заложбите кои не носат до заедничкиот европски пазар од половина милиарда луѓе, со што за нашите компании ќе се отворат нови и огромни можности. Бидејќи вие знаете дека клучниот збор секогаш е извоз, зголемување на извозот, и замислите кога оваа економија од 1,85 милиони луѓе ќе се вклучи на заеднички пазар од половина милиарда луѓе, каков поттик и каков стимул тоа ќе представува за развојот на нашите компании и економија воопшто. Европскиот пат носи и подобар живот, подобар животен стандард за граѓаните, подобра работа за компаниите и дополнителни фондови за развој на нашата економија во сите сегменти. Платите се еден од тие важни сегменти, кој го сработивме заедно со работниците и работодавачите. Диалогот е секогаш начин како да се најде вистинско решение. Почнавме во мојот мандат со 18.000 денари минимална плата, со последното согласување таа е 22.500 денари, и што е неколку кратно повеќе од она што беше минималната плата од 8.000 денари до 2016 година. Што значи дека за само 6 кратки години од 150 евра минимална плата стигнавме до речиси 370 евра минимална плата. Поставивме таргет исто така од 500 евра за просечна плата до 2024 година. Денес просечната плата е 650 евра или 290 евра повеќе од она што беше во 2017 година. И тоа значи подобрен животен стандард за граѓаните, но и пари назад за економијата. Ако ги погледнете и анализите на Виенскиот институт, каде работи и наш престижен економист, кој секогаш критички гледа на економските процеси низ призма на емпириски истражувања, и таму се потврдува дека единствена држава во Источна Европа која во време на криза успеа да го зголеми животниот стандард на граѓаните е Република Северна Македонија, и тоа е резултат на овие политики. Меѓутоа, секако дека има уште многу да се сработи, за силна економија е потребно ликвидно и силно стопанство, нови фабрики, раст на инвестициите, капитални инвестиции во инфраструктурата, развиено земјоделство, подобар животен стандард, повисоки плати, повисоки пензии и пристап до европските фондови.
Токму овие цели се и дел од нашата предизборна програма и се основни столбови на програмата на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и на идната проевропска влада која ќе биде избрана на 8 мај. 180 милиони евра предвидуваме за директна финансиска помош на домашните компании, подршка на нивните инвестициски циклуси. 3,5 милиарди евра предвидуваме како капитални инвестиции. Голем дел од мерките се во делот на даночните политики, каде планираме одржување на стабилна даночна политика, но и воведување на политики кои ќе помогнат на компаниите да пораснат и да се развиваат. Секако имаме мерки со кои ќе се фокусираме на вработливоста на младите, на енергетската транзиција и трансформација во земјата која практично започна и акселерираше во времето на мандатот на мојата влада. Само за две години ние имаме нови 600 мегавати обновливи извори на енергија, наспроти само 16 до 2016 година. Во наредните години просечната плата ќе достигне рекордни 1100 евра, а минималната плата ќе изнесува 600 евра или 37 милијади денари. 2,7 милиарди евра се планирани за инфраструктурни проекти во патната инфраструктура, а 750 милиони евра за поддршка на земјоделството. Мене ми е јасно дека деновиве граѓаните се соочуваат со информации и програми од многу партии, слушаат многу ветувања и од нашата партија, и од нашите политички конкуренти ВМРО-ДПМН. Има многу ветувања во овие програми и веројатно луѓето и со право може би се збунети и може би не се сигурни кој може да го исполни своето ветување. И дали овие ветувања се реални или не се реални. Јас би сакал да им порашам на граѓаните дека една работа е многу важна, која треба сите да ја запознат и да ја запомнат. Без целосен, силен и континуиран фокус на европскиот пат и европските интеграции и членство во Европската Унија, ниту една од овие програми не може да се оствари. Пари не паѓаат од небо, инвеститори не доаѓаат затоа што јас се викам Димитар, или затоа што некој се вика Христијан, ќе дојдат ако гледаат иднина во земјата, ќе дојдат ако таа е посветена целосно на европските интеграции и ако работи на тоа сега и веднаш, а не со одложување од 11 години. Значи, кога граѓаните ќе ги споредуваат програмите, треба да размислат кој може најбрзо да ја приближи Македонија до Европската Унија, бидејќи тоа ќе биде најкрупната работа, што де факто ќе одреди дали ветувањата може да бидат исполнети или може да се фрлат низ ветер. За нашите ветувања можам со сигурност да кажам дека се може би амбициозни, но верувајте, реални и остварливи цели, затоа што СДСМ е посветена на европските интеграции. Ние докажавме дека сме партија без која што не може да се случат евроатлантски интеграции на државата. Во време на нашиот мандат Македонија стана земја кандидат за Европска Унија, во време на нашиот мандат Македонија стана земја членка на НАТО и во време на нашиот мандат Северна Македонија ги започна преговорите со Европската Унија. И ние знаеме дека нема друга алтернатива. Воедно знаеме и дека со напорна работа нема недостижна цел. Се е возможно ако се креираат правилни мерки, и тоа мерки во интерес на стопанството и во интерес на граѓаните, и ако правилно се назначуваат државните буџетски средства. Ние нема да се откажеме од подобра европска иднина на земјата, која што ќе обезбедиме заедно и со граѓаните, и со политичките партнери во нашата коалиција, и секако со бизнис заедницата, стопанските комори, академската заедница, невладиниот сектор. Сакам уште еднаш да се заблагодарам за можноста да бидам заедно со мојот тим. Јас сум тука со заменик председателката и директорка на управата за јавни приходи Сања Лукаревска, со вице-премиерот за економски прашања и подпредседател на партијата ФАТ Прибитичи и со заменик министерот за финансии Филип Николовски, кој исто така многу блиску во изменат период работеа со стопанската комора на Македонија и со другите стопански комори и секако со Сдруженијата на работодавачи, со синдикатите и со другите асоциации во државата. Благодарност уште еднаш и благодарност лична до председателот Азевски.